Почитувани присутни, почитувани медиуми, во име на Општина Прилеп и во моје лично име, сакам да им го честитам Меѓународниот ден на ромите, 8 април. Ромската заедница представува нераскинлив дел од нашата заедница, која се темели на почитување на различностите. Како Општина, градиме обштествена одговорност и рамноправни односи меѓу граѓаните на взаемно почитување, разбирање и еднаквост. Нашата локална самоуправа останува фокусирана на подобрување на квалитетот на условите за живеење за сите граѓани, за квалитетно образование, за инклузија во истите сфери на обштественото живеење, за подобри услови и интеграција на ромите во заедницата, за подобрување на нивната социјална и економска состојба. За таа цел, соработуваме со голем број домашни и странски донатори, невладини организации и сдруженија, со кои имаме реализирано низа проекти во ромската населба Тризла, а континуирано преку локални проекти работиме и на подобрување на патната инфраструктура, водоводната и канализационната мрежа, подобрување на уличното осветлување и подобрување на културно забавниот и спортскиот живот на ромите. И токму во рамките на одбележувањето на Меѓународниот ден на ромите, денеска имаме изложба на ликовни дела, подготвена од учениците и наставничката Маја Најдоска од Основното општинско училиште Добре Јовановски, која има хуманитарен карактер. Организираме и турнир во футсал на игралиштето на училиштето Добре Јовановски, изградено преку проектот UNDP, со кој ги подобривме условите за спортување и рекреација на ромското население и на сите деца во општината. Создадовме услови за докомплетирање на основно образование на возрастни роми и по завршена едукација ќе ги доделиме сертификатите за успешно завршување на основното образование. Работиме на подобрување на интеграцијата на ромските деца во училиштата и детските градинки. Создаваме можност за поголема вклученост на учениците роми во средните училишта и верувам дека заедно можеме уште повеќе. А во чест на Меѓународниот ден на ромите 8 април, денеска на јарболот пред зградата на Општина Прилеп ќе се вее ромското знаме. Уште еднаш упатувам честитки до сите мои сограѓани од ромска националност и им посакувам многу здравје и мир во нивните домови и во иднина да продолжиме сплотено, заедно, да го градиме Прилеп преку заеднички идеи и проекти. Денес по повод Меѓународниот ден на ромите, 8 април, бевме во кабинетот на градоначалникот на Општина Прилеп, Борче Јовчевски, за кој што разговаравме за актуелните проблеми со кои се соочуваат ромската заедница. Кои се актуелните проблеми? Има многу повеќе. Пристапува Општината кон реализирање на тие проблеми. Инфраструктурните проблеми се најголем проблем, али дел по дел се обидуваме да ги и Општината се обидува да ги решава тие инфраструктурни проблеми кои се соочуваат ромската заедница. Други кои проблеми се соочува и што би требало во иднина да се смени? Во иднина пред се треба државата системски да го решава проблемот со ромската заедница, преку повеќе проекти кои што треба да се реализираат во ромската заедница, а со тоа би се подобрил квалитетниот живот на ромите, би се интегрирале во системот ромите, би имале подобра услуга во самите институции, али многу е битно да државата има војле и желба да го решава секој еден проблем. Се надам дека државата после 8 мај има можност да го решава проблемот. Сметате дека има дискриминација? Буквално дискриминација не чувствуваме баш така дека има, но во одредени ситуации може би има, али тоа може да се случи во приватните некаде, пример, кафичи и така натаму. Во институциите, во општината не чувствуваме дека имаме таква дискриминација. Ниту од градоначалникот се чувствува таква дискриминација, ниту од секторите во самата општина, ниту во образовните институции дека имаат некоја дискриминација.